Здраво, ова е 371-то издание на Видеологија со Златко Ѓерески, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е Wild Diamond од Агате Ридингер, во кој станува збор за 19-годишната Лијан, глумена од Малоу Кебизи, која живее во мало градче на Зурниот брег во југоисточна Франција, која излезе од местото го гледа во учеството во реалити шоуто Miracle Island, со оглед на тоа што има аспирации да стане позната девојка со помош на својата убавина. Действието се одвива во јазот помеѓу повикот за аудицијата на шоуто и резултатите од истата, временски теснец во кој се запознаваме со околностите на малото место во кое израснала Лијан и кои се причинителите на напуштањето на истото, барајќи таблоидска слава другде. На интервјуто Лијан се представува дека цени луѓе што ја кажуваат вистината, а ги мрази тие што постојано глумат жртви, а сака да биде славна, за да го прикаже незиното вистинско јас. Ако ги земам овие одредници како назнаки за незините карактерни особености, тогаш прашањето е што подразбира таа под вистинското јас, односно дали и тоа јас е проекција која се ја замислува за себе пред другите. Лијан е темпераментна девојка, убедена дека не е како сите други, само што сите други не се убедени во таа констатација. За некого е носителка на среќа и символ за надеж во светот, за друг е предизвикувачка на несреќа и неред. Вториот чин на филмот, иако е посветен на љубовникот, како се повеќе се оддалечува информирањето за учеството во реалити шоуто, така поочајна станува Лијан и штом во надолна линија се насочени сите чинители, Лијан завршува со погрешни луѓе кои сакаат да платат за незината забава и не се задоволни од резултатот, сцена која може да биде фатална за неа со тактилниот стимул кој го иницира од клиентелата. Крајот е антипод на погледнатото до тогаш. Факт е дека добива внимание, ама не е тоа секогаш добронамерно, ниту во живо, а посебно не во дигиталниот простор, понекогаш е дури дерогативно, а за да добие нови лајкови и коментари, и решителната девојка подготвена е да си нанесе штета на своето тело, денес се тетоважа, утре ќе биде ботокс или која и да е друга пластика. Телото е инвестиција која може да се жртвува за клик повеќе. Популистичкиот и симплистички TikTok танц станува изразно средство не само за Лијан, туку и за многу други девојки, кое не е ништо друго освен имитација и репетиција, кое во денешното општество на спектакл се користи за стекнување на поголем број на следбеници и наголемување на популарноста. Небаре на тој начин се раѓаат модерните звезди и лидери на култови. Големината на тие бројки ја диктира вредноста на персоната денес во искривеното општество. Ако порано се добиваа 5 минути слава на телевизија, денес се добиваат 15 секунди слава на TikTok. Исто е, ама не е исто. Значи, тиктокерка која сака да стане славна од реалити шоу и популарноста да ја донесе што представува целта за Лијан. Препуштањето на разноврсни девијации за преживување на улица е евидентно при крадењето продукти и нивното препродавање од страна на Лијан, снавајќи се во суровоста на животот, затоа што очевидно станува дека помош нема да доживее ниту од блиските, ниту од далечните, барем не додека не го добие повикот за реалити шоуто. Класизмот секако дека е разглобен на неимотните семејства во социјалниот реализам кој го гледаме. Гламурот не може да трпи, па затоа бисерите, диамантите, светкавите камења, без разлика на нивната кич примена, се составен дел од аутфитот на девојката, убедена во незината манифестирана иднина на звездена кариера, што сите пари што ги има и нема ги дава за фустан за дружба со празноглавите елитни кружоци, но таа незина самоувереност им оди на нерви и на пријателките и на фамилијата, затоа што со сомнеш гледаат на незините дострели. Во даден аспект, однесувањето на Лијан има удел на формативните години на помладата сестра, која ја зема за пример, ги имитира сите особености при танцот, додека пак подвоен е конфликтниот однос со мајката, која смета дека е само сенка од човек, дури и заљубениот третира како потрошна стока. Сите се во нејзини очи само препреки на патот до славата. Се поставува прашањето дали повремените католички мотиви се поважни за неа од богот на парите во кој што верува.
Кебизи е смелата актерка која го има изградено нејзиниот лик, кој се присутен во секој кадар, чие што убедување се коси на тие наоколу, без разлика дали се помлади или повозрасни од неа. Меѓутоа морам да напоменам дека во филмот се појавува и Алексис Мененти, кој го знаете од чуварите на формулата Атена и Лес Мисераблес. Најголемата сличност може да се направи со Сулејмановата приказна, кој неодамна го рецензирав, но притисоците и заканите во тој филм се драстично поголеми од желбите на Лијан. Ако бараме инфлуенсерки желни за успех, секако дека тука ќе го напоменам супериорниот Sweet или пак младите од Fish Tank, инфериорниот Mainstream, и не смее да неа напоменеме хероината во подемо од Шон Бекеровите филмови, односно неговиот Red Rocket, или пак влезол во светот на возрастните во Pleasure. Кинематограферот на Анималија, Ное Бах, во ригиден аспект рейшо ја следи хероината во чекор, демонстрирајќи ги лимитациите на незиниот светокруг. Од дистанца ги наблюдуваме продорите во интимата на ликот, додека снима рилови, снима на рака за доловување на тензичноста во кадарот. Користени се и визуелни решенија со испишување на текст од пораките, од коментарите на социјалните мрежи низ цел екран, за да бидат поударни, односно да асоцираат на уделот кој го имаат на рецепиентот, кој ги поистоветува дека се идентични како со тие што се кажани во лице, а не зад крилата на екранот. Монтажерката на Clouds of Sils Maria, Mars Express и Things to Come, Лила Дезиле, знае колку треба да трае кадарот со кој продираме во интимата и особено во миговите на губитокот на контролата врз животот, одличното темпо се дава на несопирливиот нагол пат. Музичката композиторка на филмот е Одри Исмаил, музичарка која доста компонира и за ТВ, која користи јукстапозиција со гудачката свита насред ден сцената во ноќните клубови, односно бара нова емоционална состојба да се рефлектира во колизијата на класичната гудачка свита и неонските простории со интензивни бои, што можеби го изразува премолчениот немир на ликот кој сака да се пробие по секоја цена. Француската режисерка Агате Ридингер влегува во филмската индустрија преку музичките видеоспотови, реклами и модни видеоснимки. Најпрвин се испробува преку краткиот филм, составен од фотосесија со која се реконструира заробување на лик во сон во минатата година во Париз. Ја запознав Хортенза од 2005 година. Првиот позначителен успех надвор од индустриските потфати го има со краткиот игран филм Waiting for Jupiter од 2018 година со Сара Меган Алуш и Алексис Мененти, во кој тинеџерка смета дека животот ќе се промени од како ќе ја селектираат да учествува во реалити шоу, 23-минутен филм на кој се базира незиното долгометражно остварување, прикажан на Клермонт-Феран и номиниран за Сезар. Незиниот нареден краток филм Ив од 2019 година е ново навраќање на првиот филм, каде два осамени женски лика се во исчекување на љубовта. Без разлика што има огромен број на рекламни видеоспотови, ова се играните филмови кои ги има направено во незината сиромашна со дела за вреднување кариера. Од естетизацијата за рекламните кампањи и музичките видеоспотови и играната форма, можам да заклучам дека акцентот го става на фотографијата до тој степен што во одредени дела преминува во естетизација на кич и прави колизија на високата и ниска уметност, како и подвоеноста на сталежите во кои ликовите се замислуваат дека го живеат тој живот од таблоидите, иако реалноста надвор од нивниот меур на илузија е сосема поразлична. Не сакам да звучи ова песимистички, но мислам дека Wild Diamond е максимумот која оваа режисерка може да го понуди со оглед на репетитивноста на формите на кои се наклонува, но да се надеваме дека грешам и со дело ќе ме побие во иднина. Со самото тоа што застанува во спрегата помеѓу уметничкиот филм, кој поради темата сега е времето да заврши во големите киносали, не знам дали ќе може да се премости јазот помеѓу двете различни публики кои имаат поларитетни очекувања од филмот. Застранетите споредни ликови не оставаат простор за впечатливо доразвивање на нив покрај протагонистката, затоа што категоричен е незиниот пат кон успехот. Убеден сум дека вториот чин може да биде позачинет со драматуршки конфликти и пресврти, а не само развој на една речиси и релевантна љубовна нишка.
Филмот имаше својата премиера во компетиција на Канскиот филмски фестивал, беше еден од малкуте дебитански, каде не освои ништо, но затоа започна поширока дистрибуција на фестивалите во Минхен, Ерусалим, Монтереј, Мумбај, Загреб, Каиро. Беше наградена главната актерка во Стокхолм и доби 2 номинации за наградата Сезар. Канал Плюс го продуцира, Пирамид го дистрибуира и можевме да погледнеме дури и на репертоарите во нашите киносали. Социјална мелодрама за навирањето на соништата кои се на дофат за измолкнување од бедата во светот кој постепено се распаѓа околу протагонистката, која смета дека ќе успее да досегне по билетот во еден правец надвор од агонијата и пропаста. Ако морам да го еволуирам, тогаш Wild Diamond од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 371-то издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Последете и поснатите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!